Добро е денеска по повод карневалските свечености во Струмица. Еден од нашите гости е градоначалникот на општина Гроец од Полска, наша општина со која што имаме одлична соработка. Ја искористуваме оваа можност по повод овие големи свечености во Струмица да го подпишеме и официјално партнерскиот договор за соработка помеѓу општина Струмица и општина Гроец. Апсолутно оваа соработка е веќе потврдена не само во делот на културните манифестации, веќе се прават и првите активности во делот на образованието, но се надеваме дека ќе се надоврзуваат активности пред се и во делот на спортот, економијата и сите други надлежности кои што се доменат на општините Струмица и Гроец од Полска. Се надевам дека оваа соработка ќе биде ќе носи свој плод и ефектот ќе биде конкретно за сите граѓани на нашите две општини, општина Струмица и општина Гроец. За радост подписуваме дишај умове помеѓу местом Гроец и местом Струмица. Та умова в засаде е только формален затврдување współpracy, која уж трва од едного року. Значи денеска со големо задоволство ја подпишуваме изванично нашата соработка помеѓу двете општини, општина Струмица, општина Гроец, која што всушност веќе фактички постои веќе година дена, меѓутоа еве денеска званично ја официализираме нашата соработка. Как повеќал пан бурмистр, наша współpraca беше обемовала обшари вимјане дошвјачен меѓу владзами мејскими, вимјане младежи, спортовај, културалнај, a także będziemy próbowali stworzyć płaszczyznę współpracy pomiędzy przedsiębiorcami i biznesem. Како што кажа господинот градоначалник Заев, значи веќе нашата соработка тече во поглед на образованието, културата, меѓутоа ќе се надеваме дека нашата соработка ќе ја продолбочиме и во поглед на предприемништвото, како и во поглед на искуството во областта на локалната самоуправа. Мусиме зробиш всешко, а жеби та умова не била только пустим документом, але жеби została выполнена трещом, бо маме барзо дужо вспулних дошвядчень и можеме се теж, же так повем, узупелнять в своїй праці. Треба да направиме се за овој договор, односно овој договор со соработка, да не остане само на хартија, туку да си го потврди напишаното и да се докажеме на секое поле во кое што би нашле соработка на меѓу двете општини, бидејќи мислам дека имаме доста заеднички работи за и полиња на соработка.